Strumicales.mk е новиот веб-портал преку кој граѓаните ќе имаат можност да се запознаат со сите новитети од социјалната и економската сфера во општина Струмица. Изработен од Локално-економскиот социјален совет, порталот претставува дополнителна алатка преку која младите струмичани, но и сите граѓани ќе добиваат секојдневни информации кои се од интерес за развој на општината во поглед на нови вработувања, како и практикување на социјалниот дијалог во локалната заедница. Овој веб-портал треба да биде нова можност, алатка за воспоставување двонасочна комуникација, сѐ со една единствена цел да се практицира социјалниот дијалог во локалната заедница и секако во државата. Се надевам дека овој веб-портал ќе им даде можност на граѓаните своите иницијативи, своите идеи во рамките на своите потреби да ги артикулираат до официјалниот Локално-економско-социјален совет на општина Струмица, кој што е легитимно советодавно тело на Советот на општина Струмица, да ги промовираат своите заложби, сѐ со една единствена цел заедно да работиме и да придонесуваме во креирањето на општинските политики и да влијаеме на одлуките на Советот на општина Струмица заради подобрување на општествениот амбиент во локалната заедница. И од УСАИД, партнер во спроведувањето на активностите на Локалниот економско-социјален совет, очекуваат веб-порталот да им помогне на младите лица да бидат директно вклучени во локалните политики преку споделување на нивни идеи, сугестии и предлози. Денеска сме овде дојдени да го промовираме порталот кој што го изработи Локалниот економско-социјален совет и има за цел да им помогне на младите да се запознаат со сите оние активности кои што овој совет ги прави пред сѐ во насока на нивна подобра информираност за можностите за вработување, кои се оние позиции кои што ги бара локалниот бизнис сектор во општината, како и кои се оние обуки кои што можат да учествуваат за да ги подобрат вештините за вработување. Проектот работи со сите средни училишта во општината, со разни програми, отварање на кариерни центри, програми кои што ќе помогнат да ги стекнат овие вештини, а исто така работиме и со Агенцијата за вработување преку работните клубови, да исто така на младите невработени лица им овозможиме обуки кои што ќе им помогнат подобро да се снајдат на пазарот на трудот. Инаку, Локалниот економско-социјален совет е прв од таков вид во Република Македонија, кој започна да функционира кон крајот на 2011 година. Главната мисија на советот е постигнување на подобар животен стандард на граѓаните во општината.